Сонја, и оваа година ни заостана, оние смешни или скандалозни, оние сонја на верниците кои одлучија да се фрлат по крстот. Да, за жал, непослушност имало и ке има. Денес Охридскиот свештеник во неколку наврати се обидуваше да ги убеди капачите да се вратат назад за фер битка по крстот, но не успеа во тоа. А уште поинтересно беше во Велгоште, каде што капачите може би на шега, но вистински го искапија попот. Да го погледнеме видеото. Сонја, со тебе и натаму останувам во вестите. Кум за Водици оваа година во Охрид е српскиот познат пејач Желко Оксимович. Каже ми како град го чествува празникот од сатокот на денот. Да, Томике, со самото кумување на балканската звезда Желко Јоксимовиќ, оваа манифестација во Охрид стана доби балкански димензии. Богојавление Водици изминативе денови е настан на Балканот. Затоа ќе разговараме со председателот на Сдруженијето на граѓани и Богојавление од Охрид, Лјупчо Арнаудов. Лјупчо, кажете, ни кажавте дека го остваривте сонот. Иако временските услови не ни беа наклонети, но сепак преку 15.000 луѓе ја проследува манифестација, а како најбројни беа тука во соседна Бугарија, па и Србија. Ние се надевавме дека многу повеќе од Србија ќе има, но ето испана поинаку, така да и телевизиските екипи што дојдоа и од Хрватска и од Албанија го проследија оваа манифестација. Нашиот сон се исполни кога пред 7 години си поставивме за цел да донесеме на балканска звезда, односно овој настан да пренесеме во балканска манифестација. И тоа успеавме, кога донесовме Желко Оксимович со неговиот пријател, тие ја направиле манифестација денеска, дарување на крстот. Уште едно кратко прашање, вие сте фаќач на светиот крст во Водите и сте варошанец. Оваа година прекината традиција, збор два околу тоа. Па, видите, крстот е на сите верници, значи не е ексклузивно право на Варош, така да можам да кажам, мило ми е што се прекинува традиција, некој да го фати од страна. Ние од нашата архива што имаме во Богојавление, гледаме дека 54 години не го има никој фатено крстот од надвор, него само Варош го фаќал и во забранетото кој се фрлаше и кој беше и кој се пушти слободно од 71 година. Значи не ни е криво и на здружението и на радост морам да кажам на сите денеска што беа првпат после толку години дадоа аплауз луѓето, го немаше онавика и неповладиката уа како што се дешаваше другите години и нас не е мило што го остваривме ова. Мислам дека организацијски Богојавление добро стои и се надевам дека другата година ќе донесеме европска звезда. Ви благодарам многу, ви посакувам и понатаму успеси.